Top tema, dobro večer. 255 000 ученици од основното и средното образование по деседневно одолжување се вратија во училишните клупи. Со физичко присуство и седе среуште разбрануваната и поделена јавност околу превентивните мерки, како и предходно со носење маски. И во нов состав, Комисијата за заразни болести остана на овој концепт. Но остана и клучната дилема. Зошто Македонија од сите 7 препораки на УНИЦЕФ, СЗО и ги ја почитува само првата, односно училиштата. Први се отвараат, а последни се затвараат. Она за тестирањето се модифицира според македонските потреби или како одговорот ќе го бараме вечерва. Стратегија на промисленост или на среќа. За овој дел од последиците и предизвиците со COVID пандемијата разговараме со доктор Злате Мехмедович вечерва и во својство на портпарол на Комисијата за заразни болести. Добро вечер и добро дојдовте. Господин Јаким Нелков, председател на СОНК. Добро вечер и за вас. Добро и вечер. Доктор Ангел Чандоновски, педиатр. Добро вечер и добро дојдовте. Дополнително, доминацијата на омикрон сојот, која го зголеми и бројот на новозаразени, но и бројот на хоспитализации, и натаму со нив за дилеми и околу превентивните мерки и вакцинацијата. За ова во вториот дел од емисијата на оваа тема, кога го имаме и професор доктор Драган Даниловски, епидемиолог. Професоре, ќе ве вклучиме во вториот дел. За сега да ги расчистиме сите дилеми за и околу одлуките за почетокот на наставата. Доктор Мехмедович, комисијата остана на одлуката, настава со физичко присуство, маските задолжителни, иако и кај дел од стручната јавност, и кај СОНК имаше и поинакви барања. Зошто? Денеска треба да знаеме дека беше конститутивна седница на која што се формираше и новиот состав на Комисијата за заразни болести. Во насока на тоа, голем дел од времето кое што беше потрошено во таа насока. Остана одреден дел од времето за кој што се на кој што се дискутираше меѓу другото и за одлуката за отпочнување на училишната година со физичко присуство и за тоа што може да се направи од малку поблиску да се следи состојбата во училиштата за да немаме ескалација на настаните брзо, односно да имаме соодветен одговор доколку има влошување на состојбата. Токму е дека во изминатиот период постоја две различни барања по однос на тоа како треба да се одвива училишната настава. Едната беше согласно на одлука што имаше претходната комисија за заразни болести. Ова е еден проширен состав која што донесе одлука нели да се отпочне со физичко присуство по одложувањето од две недели. Денеска на комисијата се дискутира, како што кажав, можностите за да може да се унапреди системот во мониторирање на ескалација на таа состојба во училиштата. Беа предвидени мерки во форма на скрининг на училиштата, методологијата во однос на тоа како ќе се прави скринингот, со колкава динамика ќе биде и што ќе бидат одлуките зависи од резултатите кои што ќе се добијат од тој скрининг. Меѓутоа, она што иницијално комисијата се договори да има сериозна динамика на тој скрининг и да бидат релевантни податоците за да може да се донесат брзи одлуки. Ајде, ќе дискутираме како ќе бидат релевантни бидејќи токму делот новите членови на комисијата за претходниот скрининг има став дека е практично безвреден, бидејќи не имавме таков скрининг, но ајде прво да ги слушнеме генералните оценки. Господине Неделков, останува ли СОНК натаму на барања за можност и за онлайн настава и флексибилни правила во зависност од состојбите во конкретните општини? Па да, ние одлуката на владата за да се одолжи или да се проложи зимскиот распуст на учениците ја поздравивме, од аспект што бројката на заразени во тој период навистина беше многу висока, околу 2000 над 2000. Очекувавме во тој период до 1 февруари да паднат бројките, меѓутоа за жал се уште се тука бројките, освен овие последни неколку денови кои што се во намалување. Од превентивни причини ние побаравме наставата од физичко присуство да продолжи со онлайн настава, потенцирам барем за две недели, за да се види каква ќе биде состојбата со новозаразени
И од таа причина сметавме и сметаме се уште дека превентивата е добар инструмент за да се намали бројот на заразени во училиштата и евентуално да не дојдеме во ситуација да се отвараат нови кластери во училиштата. Сепак се работи за многу осетлива целна група. Тука се ученици, деца кои што се пред се најмилата популација што ја имаме од аспект на тоа, меѓутоа од аспект на синдикати, од аспект на заштита на вработените, безбедност и здравје при работа, сепак мораме да водиме сметка и да се обезбедат безбедни и здрави услови за работа на колегите. Имате ли вие некоја статистика за претходниот период, бидејќи практика на претходната министерка беше наспроти целосното транспарентно објавување на сите податоци, оно што се однесува во образованието да се изразува како процент од вкупниот број на ученици, запишани ученици, што воопшто не ја даваше реалната слика. Напротив, се соочувавме и со реакции кога епидемиолози од одредени општини алармира, Министерството одеше спротивно. За жал, Министерството не е комплетирано, министерот е на новото раководство, министерот е на друга телевизија, вечерва немаме нивен представник. За жал, ние во овој процес на превенирање или давање на мислење и сугести во однос на работата на комисиите немаме никаква улога. Впрочем, немаме ни информации во однос на бројноста на заболени вработени или заболени ученици. Во таа причина не можам да ви дам поточна информација. Сепак, Министерството ја водеше таа статистика. Факт е дека секојдневно училиштата дава информации за заразени и вработени ученици и од тој аспект се правеше таа статистика. Е, сега, дали се релевантни тие податоци, дали се ставаат од прво до... Ма не е исто, ако имате вие 500 деца, од кои што сега, ова е хипотетички, 300 се во една општина и ако вкупната бројка на 500, вие ја компарирате со 225.000 и од тоа извадите промили од 0,03% и кажете дека се е во ред. 225.000 сите не ода со физичко присуство, одеа и на друг начин на настава, некој онлайн, некој од прво до трето иде со физичко и така натака и после, значи имаше разни комбинации, разен вид на настава. Факт е дека имавме заразување, факт е дека и во градинките, да не ги заборавиме, и училиштата, имаме изолација на цели оделенија, на цели групи. Факт е дека имаме наставници, еден или двајца, па заради наставникот цело оделенија оди во изолација. Тоа се факти кои што се согласувам со вас дека не може на тој начин, по таква методологија, да се вади процент на заразени. Доктор Андоновски, дури во варијанта на онлайн настава кога се спроведуваше, она најмлада популација, односно најмладите од прво до трето одделение, следеа во голем дел настава физички. Тука се и градинките факти дека не само Македонија, туку и сите држави не помислуваат веќе кон тие големи затварања и тука градинките сигурно ќе останат отворени, бидејќи без нив нема работа, нема економија. Кои се податоците за состојбата меѓу оваа најмлада популација? Првично, сега да кажам дека ние навистина не мора веќе и немаме никаква нужна потреба да ги согледуваме работите што ни се случуваат во регионот околу нас или во светот. Ние треба да си ги согледаме ситуациите внатре во домашни устои. Она што сакам да кажам е дека ние треба да ги будно да ги следиме сите работи. Сега и новата комисија ќе ги сигурно прифати сите оние работи, можности кои што може би на почетокот беа пред две години поразличити во целата ситуација. Знаеме како ескалираа бројките, како се движа, но во неколку наврати реков дека ние треба да бидеме свесни дека сето ова е веќе вовед во една нова нормалност. Ако веќе во другите светски држави веќе се покажува дека нема сопирање на целиот процес и треба да движиме понатаму, истото сметам дека и треба да се случи сега и кај нас.
Да, верувам дека една болест која што е појавена уште во 19. век, 1908 година, тоа е значи шпанскиот грип, кој што и ден денеска перзистира, можам да кажам дека дури и поопасен од омикронот, перзистира и ден денеска, живееме со таа реалност и нели на некој начин и покрај се тоа што се случува, ние живееме со него. Значи се разболуваат деца и од грип, не се разболуваат само од омикрон или се разболуваат од COVID-19 во овој случај. Значи тежнееме и треба да продолжиме така и покрај сите мерки што треба навистина да бидат превземени, да ги следиме и да ги почитуваме, треба полека да влегуваме во еден период на една нова нормалност која што навистина сметам дека ќе следува не само кај нас, туку и секаде во светот. Кога би се нашле со двата спротиставени табори на родители, маски за, маски против? Ајде вака, ќе бидам практичен, бидејќи ние следевме одлуката уште во самиот старт од Светската здравствена организација донесена 2020 година за носење на маски. Дали станува збор за кај деца, дали станува збор, беше донесено дека еден од најважните параметри за заштита од пренос на самата зараза беа маските. Никој до сега, значи сите студии до сега кои што се направени, тука и доктор Злате Мехмедович знае убаво од тој дел од на трудовата медицина, дека сите правеле постапки и студии врз основа на тоа какви маски треба се користат во одредени бранши. Никој не направил студија за штетност на маски, туку за корисност на процесот на пренесување. Да, знам дека е многу тешко и да може да зборуваме многу работи ние како педијатри што би се случило при носење на маска кај децата. Можам да кажам дека маската прво и прво основен недостаток е појавата на хипооксијата, губењето на внимание и ред други работи, но и ќе кажам еден факт дека навистина маските не се децата обучени неправилно ги носат маските во училиштето. Отворен прозор секако дека не е решение, поготово не во овој период, но и ќе кажам еден факт дека сега за сега се уште единствениот начин на заштита на конвекција, односно на векторско пренесување и меѓусебното пренесување е носењето на заштитна маска и почитувањето на мерките, односно растојанието помеѓу учениците, нивното немешање и нормално се тоа на што се вика хигиена и така натаму. Доктор Мехмедович спомна и доктор Андоновски да не гледаме околу, а тоа денеска го мислам дека го нагласи и професор доктор Петличковски како нов председател на комисијата дека ќе носиме автентични наши одлуки, односно комисијата ќе дава свои предлози. Како ако она што постојано сите го истакнувавте дека на државата и недостасуваат собствени истражувања и дека пропушти еден многу битен период да се прават такви автентични домашни анализи. До сега се се базираше на искуствата од надвор. Меѓутоа, веќе искуствата од надвор се сосема испомешани. Едни заоструваат мерки, други укинуваат сертификати, трети еве данска од денеска, не постои нито една мера. Сметам дека основниот начин на кој што се носат здравствени политики треба да биде базиран врз основа на тоа што ни кажуваат епидемиолошките податоци. И кога денеска во изјавата на професор Петличковски требаше да се нотира токму тој факт дека епидемиолошката ситуација, односно деталното следење на епидемиолошката ситуација и следењето, истражувањето во делот на епидемиолошките науки се основните параметри врз основа на кои што може да се носат здрави политички и здравствени одлуки. Токму во таа насока беше изјавата на професор Петличковски во однос на истражувањата кои што ги спомна и колегата Андоновски. Направени се испитувања за тоа колку се штетни маските. Американската академија на педијатри има направено испитување врз основа на кое има донесено препораки за носењето на маските кај децата. И таму е докажано, односно препорачува да се носат маските поради тоа што не предизвикуваат хипоксија, не предизвикуваат зголемување на јаглеродниот диоксид во крвта, не предизвикуваат било какви оштетувања на имунитетот или не ги нарушуваат нормалната функција на белите дробови, односно нивниот развој. Тоа е еден сосема поинаков систем каде што знаете, и самиот знаете, одлуките потоа се носат различно од држава до држава, па во некои држави паѓаат на независно каква ќе биде одлуката. Да ги испитате тие исти параметри кај децата во Македонија или кај децата во Америка или кај децата во Уганда, ќе ги добијат истите резултати.
Значи ние зборуваме за употреба на нешто што е во форма на маска. Добро, тогаш некој ќе ве праша, тоа ќе биде. Па зошто тогаш еве денеска данците у Кина, секои што имаат многу повеќе институции. Да се вратиме на епидемиолошката ситуација. Кои имаат направено, кои имаат правено многу собствени анализи, а ние кои што немаме направено ништо или барем тоа јавно не е предочено, остануваме. Хајде да се вратиме на почетокот, на епидемиолошките анализи. Данско кинува затоа што има, рече се, 85% од таа населението целосно вакцинирано. Таму ризикот да добиете тешка форма на болеста, да добиете хоспитализиране или да имате смртен исход е на 15% од населението. Кај нас 40% од населението е вакцинирано со две дози. Прашањето на колективниот имунитет преку прележување на болеста е сеуште знак прашање во голем број држави. Велика Британија исто една од земјите која што донесе одлука за укинување на сертификатите и на маските, но знаете зошто? Затоа што по нивна проценка и по проценката на нивни релевантни институции, имунитетот таму на колективно ниво е 95%. Ама ќе го оставиме ова за вториот дел кога ќе го имаме професорот Даниловски, бидејќи на овие податоци кои што вие ги кажувате, па се темелат и податоците за исто така голем број на ново заразени во Велика Британија и последните анализи кои што беа правени и допрва се истражуваат за енормниот број на така наречени реинфицирани и покрај тоа што во Велика Британија е голем бројот и на вакцинирани со бустер доза, значи со трета доза. Кои се конкретно барањата на синдикатот. Очигледно одлуката е таква каква што е. Низ кои инструменти вие ќе ја следите состојбата и што е она што го очекувате или го барате од здравствените власти? Во принцип, ние сме легалисти и ги почитуваме законите, ги почитуваме мислењата на стручните лица. Во овој дел каде што ние не сме стручни во однос на диагностика, во однос на истражување. Здравствените власти си ја носат целата одговорност за мерките кои што ги превземаат за спречување на заразата. Ние пред се бараме од надлежните, во конкретниот случај од работодавачите, директорите, обштините, Министерството за образование, протоколите кои што се пропишани доследно да се применуваат. Тоа е врз основа на Законот за безбедност и здравје при работа, каде што ние, од аспект на синдикат, имаме право да бараме вработените да бидат максимално заштитени. Во многу малку училишта, да не кажам во ниједно училиште, нема направено проценка на ризик на вработените кои што работат во вакви услови. И од таа причина, еве, уште еднаш јавен апел, да се направи проценка на ризик, да вработени кои што имаат посериозни хронични болести, да се повлечат од директен контакт со луѓе, со деца, со ученици и така натака. Да повозрастни исто така се повлечат за она ризична група се повлечат за да не може да освен зараз има и потешки последици. Безбедноста мора да биде. Ние слушаме во јавноста се шпекулира со работа во одделенија со отворени прозорци на минусни температури. Дали е тоа така или не, индивидуални се кажувањата, генерално не можам да судам дека е така. Меѓутоа, од аспект на синдикат, ние бареме да се обезбедат услови за работа такви како што ги пропишува законот. Минимална температура за нормално функционирање и работење е 18 степени. Не може да има 18 степени температура во училницата и да се отворат прозори за да падне на 10 степени. Тука нема да биде омикро, нема да биде ковид, ќе биде некој друг. Не повозрастните берекле ќе фатиме реума, а последиците кај децата се други. Повторно имаме болести. Значи, не е една од мерките да се испочитува редовно проветрување за да се направи друга штета. Значи, има детали кои што здравствените власти треба да ги пропишат и треба да се почитуваат. И онија, закон за безбедност и здравје при работа доследно се почитува, без разлика дали е пандемија или не. На таа причина сите имаме колективна одговорност, сите заедно да помогнеме за надминување на ваква ситуација. Не е само доволно протоколите и тука да застанеме. Дали се маските штетни или корисни, тоа ние не можеме да го кажеме. Ние им веруваме на здравствените власти без разлика дали нас не одговара или не. Било кој наставник да го прашате 4, 5, 6 часа под маска да работи, да зборува, навистина е преоптеретување. Не знам какви се истражувања да се направат, свесни сме, еве под маска одете 4 или 5 ката пешки. Ништо да не зборувате, пешки дојдете, отежнато е дишењето. Факт е дека го немаме тој кислород што ни е потребен да го внесуваме. Дали имаме јаглерод, диоксид повратен во крвта или не, јас на вистина не знам,
не сум доктор, меѓутоа сепак има огромна тежина. Меѓутоа, повторно пак ќе се навратам, ако тоа е единствениот или основниот начин за превентива, за заштита од вирусот, тогаш дури и под маски ние мораме да функционираме, да работиме, да останеме здрави. Доктор Мехмедович, комисијата најави нов пристап. Што ќе значи тоа, бидејќи пречувствителна е веќе, предолго трае ова, сите се пречувствителни и дел од родителите и реакциите се различни и некако е веројатно, односно прашањето колку е тешко да се обезбеди тој баланс на мерки. Во основата пристапот е веќе во насока на тоа што е зголемен обемот на комисијата, додадени се голем број на експерти од различни области кои што се дадат на дополнителна тежина на комисијата, особено од области кои што до сега може би беа маргинализирани, се спомнам или Законот за здравје и безбедност при работа, за проценката на ризик. Тоа е нешто што како проблем не е акумулирано во изминатите две години, туку напротив, тоа е системски не е решено во изминатите 20 години. Односно од 2009 година од која е на сила тој закон за здравје и безбедност. Да, или во овој момент е навистина битно да се. Меѓутоа тоа се проблеми кои што се акумулирани со текот на времето и сега во овие две години ги гледаме резултатите од тоа. Баш од аспект на тоа комисијата за заразни болести сега ќе има малку поголем експертски опфат во однос на тоа кои се актуелните проблеми и на кои треба да се фокусира. Втората работа која што е многу важна, реков, е транспарентност, односно ќе се трудиме максимално да ги објасниме сите препораки кои што ќе бидат носени на комисијата за заразни болести, да ги дадеме и аргументите про и аргументите контра, односно на што ќе биде дискутирано на тие состаноци, со цел да можат навистина граѓаните да имат пореална слика за тоа како се носат препораките на таа комисија за заразни болести. Комисијата за заразни болести во основа треба се грижи за една работа, тоа е здравјето на граѓаните. Веројатно дека економскиот, социјалниот, психолошкиот аспект, психолошкиот може до некаде да го ставиме и во оваа комисија за заразни болести, меѓутоа останатите аспекти на општественото живење ќе бидат тема на разговори во некои други сфери од општеството и веројатно за тоа ќе бидат задолжени и други министерства, на друг начин ќе треба да се дискутира за тоа. Меѓутоа професионалноста на комисијата би требало да биде задржана во насока на тоа како да се превенира пред се здравјето на граѓаните. Знаете што иритира? Иритира фактот кога што еве не комисијата, меѓутоа надлежните министерства, владата, во сите соопштенија, без оглед кој да покренува каква било дилема, сите соопштенија почнуваат и завршуваат со тоа да препораката на УНИЦЕФ е училиштата да бидат меѓу последните места што ќе се затворат и први ќе се отворат. Но, сите тие забораваат дека ова се заеднички препораки на УНИЦЕФ и на Светската здравствена организација и тие не се една. Тие се осум. Втората препорака е воведете стратегија за тестирање. Таа стратегија во најголем дел од земите членки е или еднаш или два пати неделно тестирање. 3. Обезбедете ефективни мерки за намалување на ризикот, заштитете ја менталната и социјалната благосостојба на децата, заштитете ги најранливите и најмаргинизираните деца, подобрете ја училишната средина, вклучете ги децата и адолесцентите во одлучувањето и осмата, мислам дека нема потреба ни да ја читам со оглед на ситуацијата околу вакцинацијата, спроведување на стратегија за вакцинација дизајнирана да ги задржи децата на училиште. Оно што Македонија минатата година го направи беше скрининг. Сега повторно се оди на скрининг, се одбегнува тестирањето. Зошто? Тоа е некој баланс меѓу потребното и препораките и можностите на државата или? Веројатно дека е склоп на сите околности. Дека треба да се гледаат и препораките, треба да се гледаат и можностите на државата. Обезбедена е одредена количина на тестови кои што може да се користат во процес на скрининг. Една од практичните примени на скринингот кои што ги разговаравме денеска на Комисијата за заразни болести е скринингот кој што се применува во Велика Британија под така наречената позната React студија од Imperial College of London. Согласно која секој месец во Англија се одбираат сосема рандомизирано 150.000 учесници во таа студија и се прави скрининг на дисеминација, односно на трансмисија на COVID во популацијата.
доколку се искористи некоја таква или слична методологија, многу е веројатно дека не мора на месец дена се прави, затоа што сега имаме една состојба која што е загрижувачка и треба ама да се реши. Ама тука ќе го добиете прашањето, а зошто не ја прифаќате грчката, бугарската, хрватската стратегија, каде што се тестира еднаш или два пати недел? Бидејќи на тој начин вие знаете дали кога детето ќе ви излезе од петок од училиште, ќе ви се врати во вторникот заразено затоа што родителите го пуштиле на роден ден, на журки, на забави или така натаму. Скринингот е нешто сосема друго и различно од тоа што е втората препорака на СЗО и УНИЦЕФ, воведете стратегија за тестирање. Меѓутоа кажавме дека ќе разговараме за методологијата и за тоа каков ќе биде скринингот. Доколку се утврди дека начинот кој што го користат Грција, Бугарија, ако сакате и Германија, и они го користат скринингот, па дури и во градинките, е поефикасниот начин за да ја контролираме пандемијата во училиштот или пак во градинките, може да ќе се премени кон таа одлука. И тогаш ќе треба нормално и државата да обезбеди средства за да може да се спроведе тоа како такво, затоа што треба да земеме во предвид дека 250.000 ученици, доколку се тестираат на неделно ниво, тоа би чинило 250.000 тестови. И по било која цена да ги ставите по 1 евро, тоа ќе чини државата 250.000. Ама државата заради не со не сакам да не насватите погрешно. Државата не ве сваќам погрешно, меѓутоа државата заради погрешно планирање или несоодветно представување на трошоците, повторпат и годинава, како впрочем и лани, не успеа да ги добие парите од интервентниот фонд на Европската унија, кои што ги добија сега Албанија, Србија и Црнагора. Објаснувањето, сега немаме објаснување зошто, објаснувањето претходниот пат беше дека не се прикажале доволно трошоци. Мислам што е абсурдно, освен ако не се прикажале доволно трошоци, бидејќи кај нас 70% од тестовите, терапиите и така натаму одат на приватно. Повторно, значи да не ме сватите погрешно, ја не велам дека не треба да се обезбедат тие средства. И дали ќе бидат обезбедени на начинот на кој што вие го споменавте, или зошто не биле обезбедени на начинот на кој што вие го споменавте, апсолутно е небитно. Битно е да најдеме најидеално решение за да можат децата во училиште и децата во градинките да бидат безбедни. Каков ќе биде начинот на обезбедување на тие средства, апсолутно не сакам да навлегувам во однос на тоа. Сакам да кажам дека комисијата и незиното својство е во насока на заштита на здравјето на граѓаните и на децата. И ако одиме по тоа, комисијата ќе се води пред се од научните докази, односно од науката, за да можеме да донесеме квалитетна одлука. Тоа денеска го каже и новиот председател на комисијата и сметам дека ќе се држиме силно до таа страна. Добро, најохрабрувачка е најавата дека ќе се состанувате секој вторник и потоа ќе излегувате во јавност, бидејќи бившиот председател на комисијата и самата комисија не сме ја виделе со месеци од онаа славна изјава на бившиот председател на комисијата дека нема намера да биде глумец од турски серии постојано присутен во јавност. Господин Андоновски, ги слушнавте препораките. Тука е прашањето и за двајцата, но еве во предност за вас како лекар педијатар, колку сметате дека училиштата се подготвени за сиот овој сет на мерки, од кои што државата го одбира од разбирливи причини, само првиот? Значи, вака, ајде, наведовме многу работи, сметам дека ние апсолутно вечервани околу економијата не смееме да дискутираме, видите, немаме ниту представник на некој кој што ја движи економијата во правец на тоа колку средства треба да бидат одвоени. Знаеме дека Министерството за здравство има средства, знаеме дека Министерството за образование има средства. Не, ние сме јавност, ние знаеме дека сме во кризна состојба, дека владата так има инструменти да ги намали цените на тестовите, да ги преземе под фондот, тоа да го прикаже како трошок, после тие пари да ги добие од Европската унија. Ништо тоа не сме видели. Да. Ние имаме право за тоа да говорим. Да. Значи, сметам дека сето оно што го каже и колегата Мехмедович, дека сега како нова задача на оваа комисија која што е сега формирана, која што продолжи, треба да продолжи во овој кризен период да функционира до крајот на самата криза, нели, со постојање на COVID-19 и така натаму, треба и сметам дека треба што поскоро и побрзо да ги донесе сите овие одлуки. Како ќе се справат, на која сфера ќе дискутират, сепак и министерот е таму како еден составен дел на комисијата, и ако не е тој постојано председател, е тој кој што го информира
за работењето на и на комисијата, секако дека на тие средби кои што ќе бидат владени, секако дека ќе бидејќи здравјето е нели најбитно буквално за нашите граѓани во моментот, дека ќе се изнајдат сите оние мерки кои што се потребни, сите оние елементи кои што треба да бидат. Не, неспорно е комисијата сега има најавува пристап кој што јавноста одамна го бара, да излезе комисијата, да каже што препорачала, так, а потоа е одлука на политичарите да пресечат, па јавноста ќе знае што кажале стручњаците, на кај политички терала власта и ќе може да ја направат разликата, и тоа е добрата насока. Мене прашањето ми беше директно, бидејќи го заокружуваме овој дел околу школите. Дали според вас вие мислите дека школите се опремени, бидејќи овие препораки за проветрување, некако ми личат пред да дојде пандемијата, секоја година кога дебатиравме тука за загаденоста, и се соочувавме со две конфликтни препораки. Так. Има грип, проветрувајте, загадено е, не отварајте прозор. Так. Значи, пак ќе кажам дека сето ова е гостав на една фаза која што се вика економија, или тоа е стоп, дека навистина и училиштата, градинките, школите, општините, Министерството за здравство, Министерството за финансии и така натаму, треба заеднички, Министерството за образование, заеднички треба да ги проверат условите, како што кажа, дека имплементираат и нови членови кои што ќе се заангажирани во врска со и здравјето и на вработените. Сметам дека училиштата апсолутно час и честнење на исклучоците, не ги исполнуваат сите оние потребни работи кои што се за она што треба да го има. Значи, имам училиште кои што нема вентилација, нема дека се уште имаат климби, сметам дека немаат хепа филтри и ред други работи кои што и пред ноку кога почнаеш нашата дискусија, реков дека навистина отварање на прозори не е решение нели за сето ова. А сметам дека навистина треба што поскоро и побрзо да се случуваат сите овие работи и да се делуваат нормално под притисок, како и што кажа и подпаролоптени на комисијата за заразни, дека што побрзо треба да се дискутира и да се носат решенија, затоа зашто стварно станува збор за нашата тедина, тоа е за децата, тоа е за намладите. Господине Недалков, кои се вашите препораки? Немаме представник на Министерството за образование, но тоа е небитно, бидејќи еве тука е представник на комисијата која што веруваме дека ќе се држи во иднина до она што денеска го вети како матрица на своето делување, дека за сите свои стручни одлуки ќе информира навреме, нешто што навистина до сега недостасуваш. Кои се вашите препораки и очекувања? Па пред се училиштата да се воспитно-образовни установи каде што се образува и се воспитува. Овде се сретуваме со многу сериозен проблем, здравствен проблем, каде што вработените во училиштето, освен тоа што професионално го работат, имаат дополнително ангажман да ги спроведуваат препораките, мерките, протоколите и така натака. Колку е тоа успешно, јас не сум сигурен од аспект дали е тоа и физички возможно, дали се доволно обучени луѓето тоа да го прават и на крајот на криштата дали имаме доволно број на луѓе, кадар, кои што тоа може да го направи. Добро е, релативно добро е ставено на хартија како се тоа треба да се спроведе, меѓутоа во практиката е нешто друго. И од тој аспект и на почетокот кажав, до сега нити сме консултирани, нити прашани, нити па сме учествувале во давање свој суд или мислење да помогнеме на Комисијата за заразни болести да кажеме ова е справедливо, ова е несправедливо, па да најдеме начин кој што ќе ни помогне и на нам за да ги спроведуваме препораките. И малку навистина комично изгледа со отварање на прозорците дали ние се заштитуваме од вирусот или па се случува нешто друго каде што уште 10 други болести може да предизвикаме. Во секој случај, моје лично мислење не е на синдикатот, моје мислење дека владата, актуелната влада нема некоја национална здравствена стратегија за спречување во борба со оваа пандемија. Финансиите воопшто не би требало да бидат проблем за ваква работа, без разлика колку и тоа и да чини. Мислам дека мора да се одвојат толку средства колку што се потребни. Исто така иритира фактот што приватни тестови има колку сакате, преку Фондот за здравство тестови нема, или преку матичниот лекар се закажува после месец дена да се тестираме, од кога веќе сме прележале и така натака и така натака. Во секој случај, таа национална стратегија за справување со кризата, навистина, мора да има.
веројатно има, може би јас не сум информиран, и сите заеднички да се трудиме да дадеме придонес, тоа и го спомена. Меѓутоа, во делот на стратегијата, поразително е 40% од населението да биде вакцинирано. Што останува со другите? Дали сега ние се обидуваме да стекнеме колективен имунитет и конечно да прекине пандемијата? Значи, зошто не се направи кампања, едукација, не знам која друга форма да се тука направи? Тука веќе има проблем и на светско ниво. Па да, меѓутоа, сами рековте во Данска, 80% се вакцинирани популацијата и тука е веќе лесно. Далеко е Данска. Јас ви благодарам вас за учеството во овој дел од емисијата. Одиме со кратка пауза за реклами, а потоа продолжуваме. Ни се придружува и професорот Даниловски, генерално околу предизвиците кои што ги донесе омикрон сојот. Повторно сме назад во студиото. За една недела секој трет тестиран во државата бил позитивен на коронавирус. Според неделниот извештај заклучно до вчера, значи за изминатата недела заклучно со вчера, бројот на хоспитализираните во болници моментално е 671 лице, или тоа е зголемување за 22%. Денешните бројки исто така. Новозаразени 2000, оздравени 806, тука веќе овие бројки не знаеме кои се што се заради административниот отпис. Меѓутоа не се 7000. И починати 35, и оваа бројка ја земаме за непрецизна сосема, бидејќи се вкупни бројки, знаат често во оваа статистика да се допишуваат и починати од минатите денови. И сега веројатно прашањето е како, каде во овие бројки е полесната слика на омикрон. Рековме дека кога почна омикрон не можеме да бидеме толку сигурни дека полесната клиничка слика ќе биде решение за еден мирен бран, односно дека овој бран ќе биде мирен, дека нема да имаме оптеретување врз болниците и дека нема да видиме голем број на починати. И за жал тоа се случува. Едно време со односот на омикрон со Делта беше сериозен предизвик да се определи како таков, меѓутоа сега според последните најави гледаме дека иако има генерална доминација на омикрон варијантата, тоа не значи дека смртноста се намалува, баш поради тоа што се зголемува бројот на активни случаи во државата и тоа е нешто што се пресликува на секаде во светот. Во Велика Британија хоспитализациите, кај што кажавте дека и онака има голем број на инфекции, се зголемени, во Америка рекордниот број на хоспитализации е регистриран во време на омикрон како доминантна варијанта, над 155.000 хоспитализации на територија на цела Америка. Така да полесната клиничка форма на болеста не требаше никогаш да не залажува да бидеме неспремни. Бевме неспремни кога дојде омикрон сојот, практично го пуштивме без да имаме контрола на границите. Потоа Комисијата за заразни болести, која што еве сега во оваа форма и ја представуваме ние кои што сме нови членови, донесе одлука со која што не беа барем малку засилени превентивните мерки, се размислува и во таа насока, затоа што сега сме веќе во малку поодмината фаза на бранот, ќе биде многу потешко да се димензионираат сега мерки. Она што светските експерти го тврдеа уште тогаш е дека во моментот кога ќе го регистрирате веќе првиот случај на омикрон, секоја мерка што ќе донесете после тоа е веќе задоцнето. Така да вие ќе касните во однос на вирусот и практично секоја мерка ќе ви биде неупотреблива. Најголемиот предизвик е сега да се смислат мерки за да се ублажи трансмисијата на вирусот и тоа како Комисија за заразни болести ќе треба сериозно да го размислуваме. Решенијата не знам колку ќе бидат ефикасни. Господине Даниловски, добро вечер и добре дојде и за вас во вечерашната топ тема. Ги слушнавте бројките, 22% повеќе хоспитализирани во однос на минатата недела, секој трет тестиран минатата недела бил позитивен и тука имаме зголемување на од 38,3%. Имаме плюс зголемување за 38,3% на смртноста, имаме 1558 реинфекции и верувам дека прашањето со кое што и вие се соочувате е она што веќе го поставив. Каде е тука полесната слика и со каква стратегија против понатаму?
За очекување беше да се растат бројките експлозивно со... Pardon. Да растат бројките експлозивно кога станува збор за Омикрон, особено затоа што уште веднаш стана јасно и го заобиколува имунитетот стекнат било со прележување на Делта, било со вакцините што беа на располагање. И исто така впечатокот беше дека навистина за околу 50% предизвикува полесна клиничка слика. Зошто е тоа кај нас малку поинаку, зошто има хоспитализирани речиси од кои што речиси половината се вакцинирани целосно со две дози и зошто имаме толкова смртност, тоа е нешто што можеби ќе ми дозволите повеќе да кажам, но тоа е факт. Факт е исто така дека пропорционално на бројот на заразените или позитивните, не се сите позитивни, инфицирани дефинитивно, околу 40% се уведен со контаминации, значи лажно позитивни тестови, но тоа е друга приказна. Но мала пропорција, да речеме, мал број на хоспитализирани или мал број на починати, ако е од голема бројка на заразени, апсолутната бројка на тој мал процент е голем број. Знаете, закон на големи број. Тоа е што го имаме како ситуација, но факт е дека колку и да изгледа драматично бројките во последниве денови, практично целиот декември месец, факт е дека од 23 декември наваму имаме, кога беше врвот некаде, имаме постојано опаѓање на така наречените 7-дневни подвижни просеци. Цело време. Овој пик, што денеска е околу таму 2000, би требало да биде случајна варијација кон горе, ќе видиме како ќе се движат тие 7-дневни просеци понатаму. Дефинитивно, дека станува збор за движење на бранот по надолната линија служи и проценката на просечната вредност на така наречениот ефективен репродукцијски број, која што веќе е некаде нешто малку под единица. Не чека еден, според прогнозите, не очекува еден, да кажам, макотрпен пад или спуштање по надолниот дел на кривата, би требало некаде до март да дојдеме до некоја ниво на поднослив број, може би се уште троцифрен на случај, но број кој што ќе биде, ќе дозволи нормално одвивање на секој невијето, тоа би било тоа ново нормално. Полека практично, значи, ќе влегуваме во нешто што го викаме ние ендемско постојање на вирусот и со очекување дека веќе летото ќе имаме апсолутно една релаксација на бројките со веројатно неколку десетици само дневно и со мал број починати. Со други зборови, омикронот практично, би рекол, е лебедова песна на короната во Македонија. Секако само за Македонија и само привремено, ако случајно евентуално се појави некој десети сој, нели, тоа би било сосема друга тема. Професоре, која е вашата порака до родителите? Се уште е присутна таа дебата во јавноста и ќе биде присутна таа дебата и околу начинот на настава, но пред се сега веќе на донесена одлука, полемиката се сведува на таа потреба од носење или неносење на маски. Која е вашата порака? Ако ме прашувате за маските, јас... Да кажеме, да ме прашавте пред неколку месеци, минатата учебна година, ќе бев категорично за маските. Имајки предвид што се случува со децата, имајки предвид настрана нивното заразување, тие, веројатно, на тивок начин, огромно мнозинство од учениците се заразени, особено од средните школи. Меѓутоа, бидувајки сведок, што се случува на друг план, и децата на некој начин веќе чувствуваат тешки проблеми во развојот на личноста. Децата веќе се
се на прагот да се развијат во личност и психопати еден ден. Ако е тоа така, тогаш во секое општество необходно е пред се да се мисли на образованието на децата и се да се стори, јас во една прилика напишав, буквално се да затвориме во општеството, а на училиштата да бидат отворени. До таа мера образованието е важно. И до таа мера е важно благосостојбата на децата да не се наруши во тек на образовниот процес, во тек на наставата. Арно, ама, значи, јас сум против тоа да се носат маски на училиште за сите деца. Тоа е во принцип. Меѓутоа, за тоа се потребни одредени услови или предуслови да бидат исполнети. Прво, јас тој го имам пишувано, дека би било необходно да се обезбеди обрач еден беден на заштита околу децата, во смисла на обезбедување на нивните родители или други членови во семејството со нивно вакцинирање. Истото тоа да се направи со наставниците, наставничкиот кадар, не едноставно е недозволиво да има наставници со антиваксерски ставови, да речеме. Останано па на родителите, не може, или постари членови во семејството. Можно ли е да се дозволи да тие да дозволат децата да ги штитат нив? Па треба обратно да биде, ако треба постарите членови во семејството да се жртвуваат за децата да можат да учат во пријатни услови. Ова последно особено ме рекол ме ражалости кога и ме насмеја истовремено. Со отворени прозорци цело време да се учело и да ротирале учениците, за да не мрзнале секогаш едните исти што ќе седат покрај прозорец, туку ќе да ротирале во други делови училница. Да веме, тоа е таква една нехумана работа и импровизација да просто човек не знае како да коментира. И само тука би додал, па зарем, ова која му доаѓа трета учебна година како што сме во тек на пандемија, 2 години од пандемијата поминаа. Зарем, повторно, откако почна учебната година, ние ќе мислиме, ќе се договараме под кои услови, под на каков начин да оди настава. Па до сега 2 години имаше и средства да се обезбедат, да се алоцираат средства за тестови, да се обезбедат средства за во секоја училница, да има прочистувач на воздух со хепа филтри или со ултравиолетни зраци, а не да речеме, ако тоа го имавме сега, немаше да треба да се отворат, цело време да се држат прозорците отворени, ќе се пречистуваше воздухот со филтрите. Еве, да застанеме тука, да го слушнеме да доктор Мехмедович, кои се плановите и размислувањата на комисијата, во која насока ќе се оди. Секако дека делото ви е протоколи кои што често тука се споменуваат вечерва во однос и на тоа дека треба да се одвиваат наставата, односно часовите во затворени простори и со отворени прозорци е сериозен проблем и навистина е во одредена мерка смешно тоа да се разговара. А дали треба да се користат хепа филтрите, повторно треба да, односно дали треба да се набават и како треба исти да се користат, е нешто што треба исто така да се разгледува. Кажав, денеска го имавме првиот состанок, треба да се разгледаат голем број на аномалии и проблеми кои што се донесени во изминатиот период, да се направи консензус по однос на тоа. Проблемот е дополнителна тежина на проблемот, нели дава тоа што немаме многу време за размислување, немаме многу време за носење одлуки, затоа што сме дојдени во период кога сме практично во пикот на овој бран. Меѓутоа, во однос на тоа, дали треба да бидат маските во училниците, мојот став е абсолютно да. Затоа што, од една страна, доколку ги затвориме прозорите и не дозволиме да има циркулација на воздух, што и не е логично, симнете им ги маските на децата тогаш и дозволите тогаш вирусот слободно да циркулира во затворена просторија, во рок од 10 минути ќе имате инфицирани 100% од учениците. Така да неносењето на маските, особено во ваков делот, во ваква фаза од бранот, ќе биде сериозен проблем. Значи, со тоа ќе не треба посебна емисија. Едно прашање за сите тројца како лекари, кој што ќе го почнам одговорот прво од доктор Андоновски. Сметам дека се потешко вие како медицинска фела да го објасните феноменот на Омикрон, особено фактот што тука паѓаат заштитата од вакцините.
природниот имунитет стекнат преку зараза. Па сега имаме дама, предходно сте биле Делта сој, сега можете да се заразите со Омикрон, особено во држава во која што имаме исклучително низок степен на вакцинација. И натаму препораките се вакцината е лекот во овој момент, меѓутоа многу тешко се повеќе ви оди да го објасните тоа на граѓаните, особено на оној скептичен дел кој што се повеќе се зголема. Кога станува збор за лекарската фела, ние сме ја дали хипократовата заклетва и се држиме до неа и до крајот на својот живот ќе не видиме догма по која што ќе работи. Тоа значи спасување на животи. Втората работа е дека генерацијска или да кажам светска придобивка на овој свет, на оваа култура е на пронаоѓањето на вакцините. Да не беа вакцините, до сега ќе имавме мноштво заболувања кои што се смртоносни и ќе косеа се уште и ден денески во 21 век ќе косеа животи. Да, но јас прашав од позиција на да некој да седнете со некој скептик и кој што ќе ви каже само еве ќе го прочита последниот податок дека за една недела вие имате 1558 реинфекции. Тука сега не ви вреди што пола членови на комисијата дури ќе спорат и околу тоа дали се тие реинфекции или се лажни тестови како што вели професорот Даниловски во ситуација на постојање на скепса, на лажни вести и на се понатаму тоа. Мислам дека на нас е многу тешко и сега да објасниме на пример кога еден Израел кој што трнал нели да првично да прави мута да со 4 дози веќе се заразуваат и така нато многу е тешко на овој народ да му се објасни. Но пак ќе се наврата на еден многу битен факт дека ние на вистина која како популација не сме 10 милиони, ние сме 1.700.000. Ние треба да го кренеме онај свест на однесување на медицинска култура, каде што навистина ќе ги почитуваме сите мерки, ќе се придржуваме кон тоа, да, може би ќе тежнееме нели вакцинацијата како еден факт кој што би ни го намалил прагот на смртност во овој случај, веќе ако не станува збор дека веќе и вакцинирани се заразуваат и така натаму и така натаму, и сме сеноста на сета симптоматологија која што се јавува во моментот. А тоа знаеме дека веќе и овој сој на Омикрон што дојде, нели овој сој на COVID-19 е тотално измешан и со сите други соеви, а поготово и со самиот вирус, искочи флуронат и така нат. Многу ни е тешко сега да се докажуваме за што станува збор. Освен тестирањето, кое што не ли кажавме дека е златно правило за докажување за што станува збор. Сметам дека и понатаму ќе се заземат нели здравствените власти за да изнајдат начин, овој пат преку свој правење на наши национални истражувања кои што ќе донесат заклучоци како ние како поднебје ќе се справуваме со понатамошниот тек на оваа криза. Професоре Даниловски. Да, повелете. А кој е вашиот одговор бидејќи особено со Омикрон сојот само се повеќе и повеќе се нижат тие дилеми особено во оној скептичен дел во јавноста кој не верува во вакцини, не веруваше, а и понатаму главната препорака е вакцината е најдобра заштита. Но еве имаме секој ден се поголем број и поголем број на реинфекции, па тука сега се редат теориите која доза е, дали е втора, дали трета, па си прележал Делта, ама можеш да се заразиш од Омикрон. Како и против таа битка? Па мислам дека основен столб тука на решението на ваквата ситуација е една континуирана и агресивна кампања или обид да се комуницира со јавноста, да се објаснат некои работи. Например, јас еве не сум сретнал јавно да се кажува од сите хоспитализирани и реинфицирани со кои типови на вакцини се вакцинирани. Треба јасно и гласно да се каже дека вакцинацијата или вакцините се тие кои што спасуваат живот, ако во светлото на присуството на Омикрон не заштитуваат од заразување, но штитат од хоспитализација и штитат од смрт. Ке ви речат, ама умираат и вакцинирани и се хоспитализираат и умираат и вакцинирани. Е па точно, ама треба и тука да се каже после колку време се дошло до заразување од втората доза на
вакцината, дали се со трета доза, односно со бустер доза вакцинирани, со кои типови на вакцини, затоа што сето тоа е релевантно. Не е исто да примите Синофарм или Синовак и да примите Файзер или да примите Спутник. Не е исто. Сега да имаме само Файзер. 5 месеца, 6 месеца, сега имаме само Файзер. Професоре, која е вашата препорака? Може ли во една ваква ситуација на вирус со широка распространетост и брза преносливост да се креираат некакви мерки? Оно што би требало да се направи сега е практично да се дозволи, знаете, она Кутузов стратегија, да се дозволи вирусот да се испуца, да тој секако се шири, па ние имаме од 3 до 10 пати веројатно поголем број на заразени на територијава и убеден сум дека штом ефективниот репродукциски број е некаде под единица тука некаде, дека практично имаме преку 90% имуни лица. Нека мене лаже тоа дека само 40 и колку таму посто се вакцинирани, всушност се друго е на природен начин имунизирано. И тоа е тоа што практично во отсутство на мерки, во отсутство на мерки, спонтано ќе се дојде до сталожување, урамнотежување на состојбите на епидемиолошката ситуација. Оно што може да се направи, да речеме, мислам дека за тоа предуслови нема, затоа што едноставно системот не е во состојба тоа да го испорача, ниту па населението живее во околности во кои што тоа би било технички изводливо. Вакцинираните, прилежаните, тоа е она шведско сценарио во некакви наши услови, во услови на постојање на Омикрон, да се пушти слободно да се заразува со тоа што би се засолниле постарите и хроничните болни. Но тоа кај нас е невозможно, затоа што живеат по 3-4 генерации во едно домаќинство, така што тоа е само така една хипотетична можност што евентуално би дошла предвид, ако би биле шведјани и ако би живееле во стил... Сосема, во 15 секунди пред крај сме за Македонија. Не сме шведјани, го знаеме и менталитетот, и капацитетите на здравството, и знаеме кој сме, што сме и колку сме. Оно што реално може да се направи, тоа е бројот на заразувањата. Тоа е тоа. Не можеме сега да затвараме локдауни, да правиме и така натаму. Оно што може да се направи е барем да се намали штетата. Едноставно да се инсистира на некаков начин, барем хронично болните и постарите лица, да бидат што позаинтересирани да се вакцинираат со бустер доза, со третата доза, затоа што дефинитивно спасува од хоспитализација некаде дури меѓу 50 и 70% во првите 3 месеци, а дури 88-90% од хоспитализација и уште повеќе од смрт, што е едно. И второ, да се направи обид, конечно, да се обезбедат протоколи или упатство базирано на медицина на докази за лекување болничко на ковид пациенти. Ние сме една од редките земји кои што такво нешто немаме и лекувањето оди со практично импровизиран приот. Манифестација на таквата импровизација, да речам, е енормното, непотребното ординирање на антибиотици. Непотребно ординирање на антибиотици директно може да биде причина за зголемената смртност заради компромитација на имуниот одговор, уништување на цревната флора и така натаму, да не образложува. Значи, ете тие се тие мерки што би можеле да ги направиме, да инсистираме на трета доза и да инсистираме конечно на светло на денот да добиеме упатство за лекување, кое што би било законска обврска и ако не се применува од секој доктор да се одговара кривично. Ви благодарам, професоре, за вечерашното гостување во Топ тема. Одиме со кратка пауза за реклами и ќе ни преостанат само завршните пораки на моите двајца гости во студиото. Добре дојдовте назад и доктори, имаме само по 30 секунди за двајцата. Доктор Андоновски, вашата порака, особено што еве индиректно треба да биде упатена и до родители на мали деца, бидејќи и во таа област работи.
постојано сум апелирал и ќе кажам се за децата, се треба да се направи за децата, тие се нашата иднина. Овој пат ќе се буквално базираме и ќе очекуваме да комисијата ги превземе најитно сите брзи мерки, каде што ќе бидат донесени и нови протоколи, и нови правилници, ќе се оспособат буџети, ќе се најдат средства, ќе апелира комисијата да дури и болниците и клиниките го добијат еднашка заслужениот ковид буџет, кој што беше, нели што викавте вие, неискористен и така натаму, но една работа да не забораиме. Децата се нашата иднина, ако не се посветиме на нив, навистина на нас нема што да ни остане. Возрастите се возрастни, а ова се уште ќе коси животи до одреден период, ќе се воведува нормално некоја нормална, да кажеме, реалност, но сепак децата се тие кои што треба да останат здрави. Една само моја предлог, со кој би сакал да финиширам, тоа е предлогот да кај сите прележани деца кои што прележа, нивните матични педијатри, тој апел до комисијата, ќе ме свати колегата, сигурно, да се направат повторни пребарувања на буквално на целиот здравствен систем, за да докажеме што кој сој кај нив предизвика. Тоа е мој личен апел и еден вид на решение кој што би го дал како предлог и како педијатар. Имам само 30 секунди, доктор Мехмедович, а си презедовте многу нови обврски и тргање од плеки на едно, па би рекол, малку тешко наследство кое што ви го остави предходната комисија или начинот на нејзино раководење. Мислам дека со чесно работење, дека со следење на науката, со тоа што не можете да се конфронтирате, а тоа се аргументите. Дека оваа комисија за заразни болести ќе понуди квалитет кој што е потребен. Секако дека доколку има било какви несогласувања, истите треба да се дискутираат и дека не треба да ќутиме за тоа, кажавте вие, дека сега комуникацијата е отворена и таа ќе биде двонасочна, нема да биде во една насока или нема да биде оскудна. Информациите ќе бидат презентирани на разгледување на целокупното население. Нормално вие медиумите може да поставите дополнителни прашања. Ќе биде тешко, нема да биде лесно. Се наоѓаме исто така во кризна состојба кога навистина имаме на плеки голем товар тоа што е оставено од минатиот период. И се надевам дека со макотрпна работа ќе можеме да изнајдеме решение за поголем дел од проблемите, не верувам дека ќе изнајдеме за сите. Јас ви благодарам многу за вечерашното учество во топ тема, која што исто така е со сите прашања, некои малку попровокативни, беше само поттик во таа насока. Ви благодарам вам почитувани, ви благодарам за вниманието.